Ни причинува задоволство што УНИЦЕФ е дел од овој настан кој е организиран со поддршка од Европската Унија, но исто така е дел од една поширока кампања за децата со попреченост и нивната инклузија во училиштата, спортот, но и во секојдневниот живот. Овој настан е посебен за нас, бидејќи на многу активен и директен начин вклучува дечиња со и без пречки во развојот. Ова е изворена можност децата да научат дека без разлика на нивните способности можат да бидат заедно и заедно да функционираат. Спортот е изворен начин да се покаже дека децата можат да бидат вклучени во се без разлика на нивните способности. Ова е лекција за нашиот живот наспроти општественото функционирање, односно за тоа колку е важна инклузијата на децата. Да ги урнеме бариерите помеѓу децата со различно ниво на развој, дозволувајќи им целосна партиципација во образованието и спортот, но и во останатите работи во кои сите уживаме. Ова е дел од поголема програма и кампања која УНИЦЕФ со поддршка на Европската Унија ја развива и ќе продолжи да ја спроведува во следните месеци. А истата представува можност сите ние да видиме како бариерите кои сме ги креирале не мора да постојат кај децата, без разлика на нивните способности.